Жители на Тетово поведуваат граѓанска иницијатива со цел реконструкција на руинираниот спортски центар во градот. Се надеваат дека општината ќе преземе мерки. Главната цел на оваа иницијатива е да се среди спортскиот центар. Ние немаме проблем ни со општината, ни со концесионер, ни со кој било друг фактор. Го користиме зборот ултиматум. Значи, они ако не започнат за две недели со работа тука, започнуваме ние сами. И сега може да очекуваат во наредниве две недели сите тие компании што добиваа награди за општествено одговорни и за сето тоа друго, може да не очекуваат да им тропнеме на врата. Градоначалничката Теута Арифи, која денес беше на градскиот стадион, каде по една година обнова на теренот ќе може да се играат натпревари, најави ангажирање од страна на општината и за спортскиот центар. После 20 години реновираме стадион. И таму 20 години, за жал, ништо не е направено, така да ќе стигнеме и таму. Спортскиот центар од 2004 година го раководи концесионер.